Генералниот секретар на ВМРО ДПМН Игор Јанушев вчера беше во посета на населените места Горни Подлог и Оризари, каде се сретна со тамошните жители, разговараше на повеќе теми, меѓу кои слушни проблемите со кои секојдневно се соочуваат жителите. Днес овде во Кочанско ги посетивме населените места Горни и Долни Подлог, сега се наоѓаме во Оризари. Разговаравме со луѓето и морам да пренесам горчината пред се во однос на последните случувања кои што ги имавме во Собранието на Република Македонија. Ова криминално-рекетарска банда, предводена од Заев и СДСМ, продолжува со еден крајно криминален, еден крајно нечесен начин на донесување, на насилнички начин на донесување на законите во Собранието. Но народот тоа го гледа и им ја праќа пораката дека доаѓа по своето. А доаѓа по своето на 12 април, кога ВМРО ДПМН и коалицијата за обнова на Македонија ќе извојува убедлива победа. И тоа не е затоа што ВМРО ДПМН тоа го кажува или порачува, тоа е затоа што граѓаните го гледаат ова што се случува во државата, граѓаните знаат да го проценат тоа и граѓаните ќе ја дадат довербата на нас. Граѓаните ќе дадат довербата затоа што во нашата програма ветуваме реални работи, ветуваме зголемување на пензиите за 20%, ветуваме зголемување на платите за 25%, но и намалување на невработеноста под 10%. Во Македонија доаѓа обновата, 12 април е денот по кој што народот доаѓа по своето. Меѓу другото, Јанушев истакна дека на 12 април ќе се стави крај на сите проблеми и ќе започне обновата на Македонија. А приликата ја искористи да презентира и дел од проектите на ВМРО ДПМНЕ.